Ви се оди во Лас Вегас. Сакате да возите на улица покрај која ќе ве следи дрворет од палми? Или едноставно ви се скија и ужива на планина со топски центар? И сакате да се опуштите во спа, со бањи, масажи и рекреативни активности? Не мора да ги барате Монако, Мајами, Гармиш, Партенкирхен и Банско. Сето тоа го има и во Македонија. И тоа на едно место. Во Гевгелија, најтопол и по луѓето и по скалата на Целзиус град. Иако не е најужен, е идеално сместен за во него да може да најдете се. Значи, интересно е кога ќе спомнете за Гевгелија, кога ќе каже, кога зборувавме порано дека ќе има ски центар на Кожев, сите како, како тоа можно, Гевгелија е најтоплиот град во Македонија да има ски центар, но ете и тоа бива. Во Македонија се е можно и во Гевгелија се е можно. Кај Негурски бањи имаме едно подрашје за развој на туризмот, на спа туризмот. И со поддршка нели комплетно од казино постоечкиот туризам, археолошкиот, гастротуризмот познат за Гевгелија нели позната по добрата храна, со ски туризмот како една комплетна туристичка интересна дестинација. И со новите палми кои што сите се чудат како во Гевгелија виреат. Па добро, Гевгелија може во секој двор во Гевгелија туку речи да се види дека има палма. Тоа екзистираат во Гевгелија, климатските услови го дозволуваат. Гевгелија позната по тој медитерански бран на климатски што го има. И овој дрворет од палми, мислам, ќе ослика таа права слика за Гевгелија како едно медитеранско подрачје. Најрелевантниот извор за гевгелиските такравати и салтанати, што би рекле самите гевгеличани. Таткото на градот ви направи една сума сумарум на тоа што се може да најдете таму. Ваше е само да појдете во градот во кој секогаш ќе се враќате.